кире веројатно впечатоците подобро ќе се сумираат во деновите кои што доаѓаат, меѓутоа сега кога заврши кампот, дали ова тоа што го имаше во глава веќе неколку години, а последните неколку месеци интензивно го подготвуваше со твојот тим? Па да, морам да кажам дека се надминавме сами себе. Секогаш кога јас почнувам некој нов проект, пристапувам многу сериозно во таа работа. Не беше лесно да се организира сето ово. Многу ми е драго што не само ние, него задоволството е обострано. Задоволни сме ние и што е многу поважно, задоволни се децата и нивните родители. Веќе има најава дека поголем дел нив дека ќе бидат на наследниот камп до година, имаат желба да присуствуваат, меѓутоа за сега е рано тоа да збориме. Значи, тие се две основни работи од кои што можам да се пофалам. Друга работа која што е многу битна како за кампот, така и за сите нас као македонци е тоа што во текот на овие 7 дена увидовме дека постои огромен талент кај овие деца. Ги имавме, јас и мојот тим, може би, ајде, едни од најдобрите тренери за младински категории. Мислам дека допринесовме да и покрај нивниот талент да во овие 7 дена уште повеќе напредуваат. И како што кажав, од сега ќе зборам за машката група, значи од околу 120 деца можам слободно да кажам дека скоро половината на непретемам дека можат доколку продолжат да тренираат, да бидат посветени на она што се определиле да работат, дека Македонија нема да стрепи за својата иднина и ќе се направи една здрава конкуренција за иднината на македонскиот репрезентативен ракомет.